Почитувани граѓани, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија во изминативе без малку три години покажа како е да се работи домаќински и одговорно и да се гради по план насекаде низ државата. Инфраструктурата претставува крвоток на економијата и оттука секоја инвестиција во неа е инвестиција во економијата, во државата, за сегашните и за идните генерации. Ниту кризата со коронавирусот не ја запре градежната офанзива на секој дел од државата. Градиме за сите и во услови на пандемија, во вонредни околности, градиме инфраструктура во новата нормалност. За помалку од три години рехабилитиравме повеќе од 750 километри патишта, а во идниот период продолжуваме со рехабилитација на 1500 километри патна инфраструктура и изградба на автопатишта, експресни патишта и локални патни правци. Источниот регион го доби првиот автопат Миладиновци-Штип, а во моментот се градат и експресните патишта Штип-Радовиш, Штип-Кочани и Ранковце-Крива Паланка. Истовремено се рехабилитираа и постоечките патни правци Штип-Радовиш, Крупиште-Пробиштип, Кочани-Македонска Каменица, Делчево-граничен премин со Бугарија, Ранковце-Крива Паланка, Куманово-Свети Николе. За прв пат по неколку децении е изграден мост на реката Брегалница, а наскоро започнува изградба и на браната на река Отиња. Почитувани, иако и нашата држава и нашата економија не е поштедена од глобалната криза предизвикана од коронавирусот, сепак тоа не ги попречи капиталните инвестиции. Токму спротивното, капиталните проекти продолжија со изградба и тоа со забрзана динамика. Нашата земја, ланската година и оваа 2020 година, во услови на корона криза, заврши 80% од магистралната гасификација, проект кој се одолговлекуваше речиси 20 години. И во услови на корона криза, интензивно се работи и на локалната инфраструктура во фаза која е отпочната со изградба на дополнителни 500 километри водоводи и канализации, за што обезбедивме 100 милиони евра за сите општини во земјата. Токму кризата со коронавирусот ни даде можност да видиме од колкаво значење е инфраструктурата и јавниот сервис и дека човечки судбини зависат од практичната примена на инфраструктурата. Затоа остануваме фокусирани на изградба на модерна, брза и ефикасна инфраструктура за побрз и поефикасен транспорт низ целата држава.